Малата сирена. Си беше еднаш една мала сирена со сини очи и златаста коса, која живееше на морското дно во прекрасен дворец направен од седев и од корали. Иако таа имаше сѐ што една сирена може да посака, помеѓу другото имаше и толку убав глас што дури и морските карпи се заљубуваа во неа. Но таа беше секогаш тажна. Всушност, неа ја измачуваше мечтата да го запознае светот на луѓето. Нејзиниот татко, кралот на морињата, и нејзините пет постари сестри постојано и велеа: „Малечка сирено, не брзај сега, нивниот свет не ти бега.“ Но таа не можеше да го дочека денот кога ќе исплива на површината и ќе го истражува непознатото. На нејзиниот 15-ти роден ден, татко ѝ ѝ дозволи да си го оствари сонот. Пресреќна малата сирена брзо заплива од длабочините кон разбранетата морска површина и исплива веднаш до еден величествен кораб. Весела мелодија танцуваше низ морското ветре, а свечените бродски светла се одразуваа од немирните бранови. На клунот од коработ, еден елегантен и благороден младич гледаше занесено во морската шир. Срцето на малата сирена за миг се стопли од љубовта кон тој непознат младич. Одеднаш, розовото небо на зајдисонцето го прекрија црни облаци, а силни ветришта почнаа да го шибаат коработ. Небото се отвори со силен дожд и молњи, а брановите го нишаа коработ со таква жестина што тој се скрши надве и почна да тоне во длабочините. Сите патници на коработ беа раштркани во водата, а малата сирена едвај успеа да го дофати принцот кој лежеше онесвестен врз откршеното парче од коработ. Потоа, влечејќи го со сета своја сила, го донесе до брегот каде што го положи нежно на песокот. Дури и кога беше онесвестен, лицето на принцот изгледаше искрено и храбро, а малата сирена не можеше да одолее да не го бакне нежно во челото. Одеднаш, таа слушна гласови и виде како се наближува една девојка, па на брзина се скри зад една карпа. Кога го виде онесвестениот принц, девојката почна да повикува помош, а нејзиното викање го разбуди младиот човек, кој ги отвори очите и ѝ се насмевна на девојката за која веруваше дека е негова спасителка. По нејзината авантура на морската површина, малата сирена стана уште повеќе меланхолична и тажна. Таа не можеше да го заборави принцот и ќе дадеше сѐ за еден ден да стане човек и да може да биде со него. Па така, еден ден таа отиде да побара помош од злобната морска вештерка која ѝ рече: „Од мојата напивка опашка ќе немаш, а за возврат ќе ми го дадеш твојот глас. Ако пак со принцот не се венчаш, ќе станеш морска пена и за тебе повеќе ќе нема спас.“ Малата сирена се согласи и ја испи ужасно горчливата напивка, а потоа, низ страшни грчеви, гледаше како нејзината опашка се претвора во две прекрасни нозе. Малата сирена брзо заплива кон морскиот брег, каде што последниот пат го беше видела принцот, и пред да доплива дотаму, таа го забележа како доаѓа до тоа место. Всушност, тој секој ден одеше таму на прошетка, надевајќи се дека ќе ја сретне девојката која го спасила. Малата сирена гореше од желба да му објасни дека таа го спаси од уништениот кораб, но бидејќи беше нема како риба, не можеше да го стори тоа. Со насмевка и гестови обајцата се спријателија и принцот ја покани да живее во неговиот дворец, при што кон неа се однесуваше како кон сестра. По некое време, кралот од соседното кралство и неговата убава ќерка дојдоа во посета. На своето сопствено изненадување, принцот ја препозна во неа девојката која го спаси од брегот. Без многу колебање, тој нејзе ја побара за жена. Дојде денот на венчавката и за таа пригода беше организирана голема прослава на еден луксузен брод кој беше целиот украсен. На зајдисонце, малата сирена, која беше таму заедно со сите други гости, се наведна преку палубата и ги виде нејзините сестри кои ја повикуваа од водата. „Со вештерката се спогодивме. Од магијата можеш да се ослободиш. Во пена нема да се претвори таа ако младоженецот и невестата ги прободеш. Меѓутоа, малата сирена немаше срце да го направи она што го побараа нејзините сестри од неа, па скокна во брановите и беше претворена во мека морска пена. Ќерките на ветрот се сожалија на нејзината судба и, дувајќи во неа, ја кренаа од морето и ја однесоа со нив на небесата. Така, благородната мала сирена ги минуваше деновите лебдејќи благонаклонето и добродушно над морето, гледајќи ги од високото свет на луѓето.